благодарам, председател. Почитувани колеги, пред нас е законот за изменување и дополнување на Закона за финансиска дисциплина. Како матично тело е наведено Комисијата за европски прашања, датум на прием 7.9.2022 година. Ова се закони кои што треба да ги разгледуваме на европски. Вакви закони треба да се разгледуваат. Кај што стриктно е наведено со директивата 2011/7 од Европската унија. Не е глупости како што преходно бевме навикнати да се и се што се гледаат. Но на тие, кај што сакаат политички неправилности или манипулации да протурка власта преку собранието, преку Комисијата за европски прашања, тие беа експресни, овој сега тек доаѓа кај нас на разгледување на законот. Добро е да го разгледаме и добро е да го фатиме повеќе аспекти. Имавме и добра дискусија на Комисијата при незината расправа. По принцип, овие измени на законот ги таргетираат роковите за исплата на доспеаните обврски, кои што не се малку. И како раководи државата со она што е планирано, што е изведено и кога и како е платено. Генерално можеше да се има на 90 дена преходно, сега тие рокови се, значи, согласно постојниот закон, во деловните трансакции помеѓу субјектите од јавниот сектор и економскиот оператор од приватниот сектор, на едниот субјект се јавува должник, не може да се договори рок за исполнување на неговите обврски подолго 60 дена, односно 90 дена со постојниот. Сега тие се коригираат и за доснетото плаќање практично се регулира при трговските трансакции. Значи, со самата директива, рокот за исполнување на паричните обврски не може да биде подолг од 30 дена. А за субјектите од здравствениот сектор за 60 дена, таму имаше серија на објаснувања зошто е тоа таму, а ќе после со конкретните бројки кои ќе ги разгледаме, ќе видиме и како не е состојбата кај нас. Зошто е ова вака? Бидејќи имаме за цел постепено намалување на рокот, кој што ќе отпочне од 1. јануари 2023 година, првично на 80 дена, односно 50 дена, следната година од 1. јануари 2024 година 70 дена, тоест 40 дена. Станува збор за едните субјекти и другите од здравствениот сектор. Целосното усогласување го планираат од 1. јануари 2025 година и тогаш да бидеме комплетно согласени со регулативата, односно директивата на Европската унија. Исто така се намалува и рокот од 30 на 15 дена, односно за здравството од 45 на 30 дена за доставување на барање за плаќање на достасани фактури. Тоа се кон економските оператори од приватниот сектор, од страна на субјектите во јавниот сектор, односно ФЗМ, до Трезорот на Министерството за финансии, односно ФЗМ. Каква ни е состојбата? Во моментов имаме околу 25 милиарди 829 милиона денари доспеани, а неплатени обврски. Недоспеани обврски уште дополнителни 8 милиарди 132 милиони денари. Прашањето е и недоспеани обврски што согласно методологијата што ќе бидат новите 11 милиарди 198 милиони денари. Прашањето е дали ќе имаме капацитет ова да го изрегулираме. Дали ние ќе поставиме систем во нашите институции кои што ќе може ова да го пратат и согласно овој план да биде исполнет. Имајќи предвид ефикасноста на нашите институции, имајќи предвид искуството што досега го демонстрира истите, особено во здравствениот сектор, очајната состојба во истите, мислам дека е логично и реално зошто најголемиот дел од учесниците изразуваат сомнеш во справедливоста на законското решение, кој што повторно ќе кажам и како има потреба, и тоа се решенија кои што навистина треба да бидат усогласени со директивите. Од првата линија на буџетски корисници во моментов од доспеани неплатени обврски 653 милиона 680 илјади. Националните 74 милиона. Јавните предпријатија и трговски друштва од државна собственост 9 милиарди 769 259 009. Тоа не е состојбата во моментот. Дали имав од представниците на власта конкретни показатели како ќе ги подобриме состојбите? Да, рокот ќе го смениме, доспеаните обврски ќе треба да се платат, но што ќе направиме да можеме да го водиме тој чекор?
Дали ние бевме овде сведоци да видиме какви реформи или чекори или новитети ќе бидат преземени во самите институции, за да може го фата тој чекор. Зошто не може да ги исплатат обврските досега и што ќе се случи за да можат истите тие да си ги подминат обврските со скратени рокови како што ги предлага законот. Тоа се прашања за кои што сметам дека имаме логична основа да ги поставиме. Зошто го велам тоа? Бидејќи јавните здравствени установи 5 милиарди 224 милиона. Уште се влечеме ние на ставката од некои давнешни времења, а немаме подобрување во здравството. Трошоците растат, ефикасноста се намалува, за состојбата колку уочене како луѓето се третираат или не се третираат, не сакам да говорам. И што е тоа што ќе се подобри за тие институции што сега се навистина едно буре без дно, како што ги велат, дека ќе биде променето и до толку подобрено со малтене 30% за наредните две години. Поддржувам идејата, треба да се направи, но потребни се одговорите. Ова е едно големо ќе. Сега како што стојат работите. Така да нема да должам повеќе, ќе оставам во репликите да ги офатиме. Тоа се дилемите, тоа се сомнежите и тоа се надежите. За жал, сметам дека уште едно решение кое што имплементацијата ќе биде многу потешка од што на прв момент изгледа со оваа власт. Благодарам.